слава, мущери свои, но што добре тоа е, веди го курот мој педер си. Некри ајде признай си, кажи како си, правам работи до сега, нечуени, невидени, кога сум во борба твоите луѓе осакатени. Дали знаеш што е рап? Јус ти кажа ле става, знам си видел спот на ТВ, гледам он на фристайл, маваш, даваш се од себе, просто речено форсираш, предизвикуваш, напеташ, па со село тие ритам рецитираш многу брзо, што јас не можам да следам вокалот со матрицата, нема да ги веза, не ти треба тебе ништо, имаш попалба од малото, знаеш кој ме растура, повлечи го чкрапалото. Имаш страх од црното, това е никтофобија, имаш още фобија и од острите прозорија. DJ трка, ма пробрасат за търи, првите във фулва, пече писетата къми. Имаш страх от црното, това е никтофобија, имаш още фобија и од острите прозорија. DJ трка, ма пробрасат за търи, првите във фулва, пече писетата къми. Познат ви е вокало, добро го знаете името, тврдокорни дамки, диктофобија е презимето, образованието отлично, поведението примерно, сите радосни, стрекни, високо MC дипломирано, бидете во тренд, шема со фугу дреси капче, ставете ланче на вратче, кола пуштете рапче, направете бенд, дайте му опасно име, сите да се плашат од вас и лето и зиме. Можам да ви дам бубрек, но не барајте в очи, можам да ве наречам ѓубре и да ве гледам во очи, почнавте да правите рап по чиста синтетика, заборавивте што е тоа морал и етика. Брутална критика, причина за хор поплати. Кажи зошто да пишувам текстови поблаги, научи да не почитуваш, иако сме помлади. Имаш страх от црното, това е никтофобија, имаш още фобија и от острите прозорија. DJ трка, ма пробрасат за търи, първите във фулва, пече писетата къми. Имаш страх от црното, това е никтофобија, имаш още фобија и от острите прозорија. DJ трка, ма пробрасат за търи, първите във фулва, пече писетата къми. И тежки звуци блъскат, да капели пасват, словата стряскат. Острите са търи пробразват властването на словесните капани мечи. Вече далече ви влачи по горските пътечки вълчи. По вече мечти поля, налозем си търне мишни. Стъпчене, че мика от звуците епични. Естетични писъци раздират уфа, а тъмнината стъпча уфа. Рапъри, трапани, акари, цапани, всичките са уловени. И безсъмнено, после атаки са им притъпени. Мечтаят си да мислят, но увисват. Преписват си услуги и измислят си едни на други. Малумни номера и мятат се заблуди. Просто виж ги, ако можеш после чуй ги и ти оплюги. На офиси